Без консултации и по конкретно логично објаснување, Министерството за образование ја продолжи учебната година до 14 јуни. Очигледно е дека кога се одлучувало за продолжување, учениците не се консултирани, а тоа значи кршење на правата на децата. Конвенцијата за правата на детето ги задолжува државите подписнички, а со тоа и Македонија, да ги вклучува децата во прашања кои се од нивен интерес, како што е ова, например. Доколку децата не се вклучени, тогаш се прекршуваат одредбите од Конвенцијата за правата на детето, која во член 12 предвидува дека секоја држава на детето која е способно да формира свое собствено мислење, му обезбедува право на слободно изразување на тоа мислење за сите права кои го тангираат, посветувајќи му должно внимание. Во меѓувреме, надлежните немаат решение за изгубените часови за лажните бомби, а прашање на денови кога пак ќе почнат да се испраќаат нови дојави. Средношколците апелираат брзо да се изнајде модул како ќе се обработат овие часови без продолжение на учебната година. Изминативе неколку години гледаме дека цело време се крои прекројување на учебната година, што покажува дека како општество не го сваќаме образованието како колективен приоритет. Сојузот закажува генерално собрание за следната година, каде што нашите представници од цела Македонија ќе разговараат да изнајдат модалитет како да се надополнат часовите изгубени од бомбите, особено за матурантите, бидејќи тој материјал ќе го полагаат во мај-јуни. Надлежните прво рекоа дека се одложува почетокот на второто полугодие заради заштеда на грејење, потоа заради празникот Водици, ама на крајот во отсутство на план за надоместок на изгубените часови децата кои извлекоа по дебелиот крај, па ако не се смени одлуката, остануваат во клупи до 14 јуни.